Преку отворен диалог и дебата ќе дојдеме до заедничко решение за предлогот на Националната федерација на фармери во делот на остварување на правото за користење на платено родителско отсуство и боледување за регистрираните земјоделки. Ова го истакна министерката за труд и социјална политика Јованка Тринчевска. На денешната презентација на анализата за изнаоѓање правен механизам заедно до успех подготвена од Националната федерација на фармери на Македонија, таа посочи дека процесот во унапредувањата на правата на жените земјоделки ќе биде транспарентен со вклученост на сите засегнати страни. Северна Македонија е претежно земјоделска земја во која што руралните средини зафаќаат околу 87% од вкупната површина и речи си 45% од населението живее во руралните средини. Тоа вие, представничките на асоциациите, на граѓанските организации, најдобро го знаете, затоа што работите на истражувања, на анализи, кои што ги даваат овие податоци. И според истражувањата во руралните средини во Република Северна Македонија, само околу 4% жени се собственички на имот, на куќа, наспроти 96% на мажи, додека 12% жени се собственички на земјиште, наспроти 88% на мажи. Само 10% од жените носат одлуки за активности поврзани со земјиштето, додека 50% од жените кои што се собственички на земјиштето не се активни во процесот на носење на одлуки за активностите поврзани со земјиштето, и тоа се податоци кои што не одговараат на современото општество во кое што живееме. На презентацијата министерот за земјоделство Љупчо Николовски посочи дека руралната жена треба да биде силна и успешна. Председателката на Националната федерација на фармери Васка Мојсовска пак додаде дека со остварувањето на правото на породилно отсуство и боледување ќе се овозможи земјоделките и земјоделците да бидат еднакви како и сите други граѓани, бидејќи ќе се надмине обесправеноста и дискриминацијата.